Така да, дечки, ви благодарам за сѐ, се надевам дека научивте. Благодарам. Дечки, вака ќе ви кажам, јас сум презадоволен. Значи, у Крипто Хаб Малта зборев сат време, те прашуваат уште сат време, пак ќе кажам, не е тоа тоа. На крајот од денот, една единствена работа која што ќе кажам е вака. Една работа што ја научив, ако не се пазиме еден со друг, никој нема да не пази. Цело време чекаме некој да не допази, некој да ни каже, некој да ни направи, некој да ни помогне. Време е сами да си помогнеме, се разбираме. Затоа пак ќе кажам, ова што го правиме е само почеток. Првиот бул маркет, овие 3-4 години едукација се со цел да направиме заедница. Значи, кога ќе направиме заедница, овие 300 луѓе што се овде, кои што ќе направат сопствен капитал, тогаш ќе можеме да почнеме да работиме на вистинската ствар. Значи, една работа што дефинитивно до сега никој не може да ја запре е капитал. Со сѐ сме пробале, ништо не успеало. Остана до тука, да видиме што ќе направиме заедно. Само една работа ќе ви кажам. Дали ќе изградиме или не заедница, зависи од нас. Битно е секој од вас да стане финансиски независен. Сѐ останато е само плус. И ова што ќе го правиме понатаму, ќе го правиме многу почесто, со многу поголем интензитет. Очекувајте дека криптоконференцијата е веќе во тек, во планирање. Но, пак ќе кажам, значи, небото е граница, само тоа ќе ви кажам. Што можеме да направиме заедно како македонци во една финансиски организирана заедница, пак ќе кажам ја, нека остане историјата да зборува за нас. Ви благодарам многу што дојдовте, останете да се запознаеме, мене ми беше повеќе од мило што ве гледам овде. Фала многу, Македонци. Уште чекаме димиџии по светот, уште!